Невладините организации од пограничниот регион коваат заедничка политика за нискојаглеродна економија во регионот. Со средства од ИПА програмата, невладината Амброзија од Пехчево и невладината Кластер на обновливи извори на енергија од Благоевград ја одржаа во Пехчево првата работилница за климатски промени и ја почнаа подготовката на заедничката стратегија за нискојаглеродна економија во прекуграничниот регион. Целта на проектот е да се иницираат заеднички политики, заеднички чекори во рамки на прекуграничниот регион, кои што во крајна цел ќе имаат заштита на животната средина, а акцентиран е фокусот на активностите се однесуваат на мерки и активности кои што придонесуваат за намалување на јаглеродните емисии. Проектот се однесува на девет општини од пограничниот регион. И наистина е много съществен проблем, в момента е изключително актуален. Тоа е суштински проблем и тоа е нешто кое сакаме да го тестираме во моментов со овој проект, да видиме како е моменталната состојба и на крај да произлезат препораки како основа за идна политика за намалување на проблемите поврзани со загадувањето на воздухот и постепено преминување кон нискојаглеродна политика во прекуграничниот регион. Намаляване на проблемите, сврзани с замърсяването. Во рамките на првата работилница од проектот беше реализирана посета на објекти во регионот кои имаат позитивни практики за намалување на јаглеродните емисии преку користење на обновливи извори на енергија или мерки за енергетска ефикасност.